Во македонската јавност веќе два дена на големо се зборува за поканата која Македонија ја доби за влез во НАТО алијансата, но и за забавата која македонската влада ја организира по тој повод. Во 14 градови во Македонија, голем број музичари ќе ги забавуваат граѓаните кои ќе одлучат да бидат дел од оваа прослава. И градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов денеска ги повика граѓаните утре вечер да дојдат на школка во градски парк и заедно со него да уживаат во звуците на Кирил Џајковски и Архангел. Градот Скопје е дел од големата граѓанска прослава која што ќе се организира во 15 градови ширум нашата држава, заедно со најголемите домашни звезди. Ве повикувам сите граѓани на Скопје утре во 21 часот на голема прослава во градскиот парк кај Школка, каде што ќе ве забавуваат македонските звезди Кирил Џајковски, Архангел и Кепундат. Шилегов исто така ја нагласи големината на овој настан и потенцира дека и локалната самоуправа, односно градот, ќе ја почувствува придобивката од влезот на Македонија во НАТО. Сигурноста и безбедноста на граѓаните, која што се постигнува со членувањето во овие асоцијации, значат истовремено и можност за интензивен економски просперитет како на државно, така и на локално ниво. И самите гледате, во последниве неколку месеци, од ден на ден, чекор по чекор, и Скопје се менува. Членувањето во овие асоцијации, имајќи ги во предвид искуствата на другите држави, покажуваат дека и главните градови во овие држави остваруваат видливи резултати во подемот на локалната економија. Развиена локална економија со зголемени домашни и странски инвестиции пред се значи подобар живот за сите граѓани на Скопје.